Трагедијата на Велешани, познатата топилница за олово и цинк, сѐ уште буди оправдани стравови. Министерството за животна средина и просторно планирање не може сѐ уште да даде став дали топилницата треба да се дислоцира, но како што вели министерот Абдулаким Адеми, промашена е локацијата на која се наоѓа топилницата. Ние како министерство во овој момент не можеме да даваме став дали треба да се дислоцира или не, бидејќи тоа ќе зависи од понатамошните процедури, односно од оцена на влијанието врз животната средина, која најверојатно ќе биде во понатамошните фази на процедурите. Така да, се знае дека најпроблематично во Велес е локацијата на топилницата и тоа е промашена локација. Претходно премиерот Никола Груевски им препорача на инвеститорите да размислат за дислокација на топилницата на место каде нема да биде опасност по здравјето на велешани и воедно истакна дека владата е подготвена да ѝ помогне на компанијата Метрудхем во процесот на дислоцирање. Препораката на премиерот Груевски до инвеститорите следува по силната реакција од велешани, кои протестираа деновиве против рестартирањето на топилницата. Европската унија како една од